Од денеска започнуваме со спроведување на уште една социјална услуга на локално ниво. Нега на стари лица во домашни услови на територија на општина Карпош. Постарите и изнемоштени лица, како и граѓаните со попреченост, ќе можат да добиваат помош во одржување на нивното домаќинство, хигиена, помош при готвење или купување на продукти, земање медицинска терапија, помош при движење надвор од домот и слично. За сите информации и новости во врска со оваа услуга, отворена е и оваа инфоканцеларија, која е лоцирана на мостот Влајко во населбата Влаја. Тука, волонтерите на Црвениот крст можат да ги мапираат потенцијалните корисници за домашните посети и да им дадат важни информации на граѓаните за овој проект. Услугата ќе ја даваат сертифицирани негуватели на Црвениот крст, кои поминаа низ процес на обука за работа и нега на постари лица и граѓани со попреченост. Имајќи предвид дека Карпош е општина со најголем број на возрасни сограѓани, среќен сум што овие домашни посети стануваат реалност, затоа што токму тие беа дел и од мојата изборна кампања и програма во 2017 година. Нашите баби и дедовци, оние кои нас не израснале, заслужуваат достоинствена старост и вистинска грижа. Сакам да се заблагодарам на Министерството за труд и социјална политика, на Црвениот крст, на Светска банка, како и на Одделението за детска, здравствена и социјална заштита на општина Карпош, кои сето ова го направија да биде возможно.